Со 92 гласа за, 3 против и 1 воздржан, синоќа пратениците по скратена постапка ги изгласаа измените на изборниот законик. Ова беше дел од последниот договор што четирите најголеми политички партии пред три дена го постигнаа во врска со спроведувањето на обврските од договорот од Пржино и излез од политичката криза. Со овие измени Државната изборна комисија ќе изврши дополнителна проверка на 39.502 гласачи, кои се сметаат за спорни, доколку не се пријават во предвидениот рок. Во спротивно, ДИК го има правото овие гласачи да ги избрише. Во посебен член е наведено дека 171.500 лица, кои се сметаат за граѓани кои се на привремена работа или привремен престој во странство, а имаат лична карта во Македонија, ќе бидат ставени на дополнителен избирачки список и за нив не е спорно правото на глас. Исто така, со измените во изборниот законик се предвидува новата влада која треба да ги спроведе изборите согласно договорот од Пржино, да биде изгласана во Собранието 100 дена пред денот на изборите. Измените на законот беа поднесени од пратениците Илија Димовски од ВМРО-ДПМНЕ, Горан Сугарески од СДСМ, Артан Груби од ДУИ и Имер Алиу од ДПА.